Преголема брзина и нефункционални сопирачки. Тоа се главните причини за страотната сообраќајна несреќа кај Ласкарци, која однесе 15 животи. По месец дена истражување, Скопското јавно обвинителство ги презентираше наодите кои покажуваат дека автобусот се движел со брзина поголема од дозволената, со 99 километри на час, дека технички бил неисправен, дека се манипулирало со тахографот, инструмент кој автоматски ја снима брзината и времето на патување на возилото. Главна причина е брзината. Значи, недозволена брзина и неможноста да соодветно сопре, за да избегне катастрофалната незгода, а од друга страна и нецелосна исправност на уредите за сопирање. Е, тие се главните причини. Затоа што претходно и покрај тие недоследности, при техничките контроли не биле евидентирани и не биле отстранети. Но и покрај тоа, летото бил издаден документ дека автобусот е исправен и таков секојдневно возел на разни дестинации. Затоа обвинителството отвори истрага против шестмина, меѓу кои и возачот на автобусот и сопственикот на компанијата превозник. Осомничени се за тешки дела по безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот. Тие се приведени и за нив се бара притвор. Во несреќата беа повредени четириесетина, а едно лице сѐ уште е во болница. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.